Ја видов едни играорци таму што и со мама ги гледавме и едни дечиња што пеат детски песни. И таму имав една бојанка и требаше целата да ја избоам. Браво. Која игра најмногу ти се допадна? Како си поминуваш? А? Бобо. Ти се допадна и наредна година да дојдеме? Ја се викам Ана. На камерата црта со затворени очи. Шо? Музиката ми се допадна. Ми се допадна најмногу кошарката и сликањето. Другата година ќе дојдам пак. А со кого беше? Со Маци. З А Е Д Н О. Растиме заедно. Играме заедно. Играме заедно. Што зборам? Е, што да збориш? Од игрите? Фудбал. Два гола. Два гола беше. А вие која екипа? Од која населба? Од Нерези. Од Нерези. Против кого игравте? А? Против кого игравте? Мислам, клубот ни се вика Карпошово. Браво! Тука сте цела екипа? Не. Сам си? Ќе дојдам до година пак. Сум од Радишани и се викам Марио. Си поминувам многу убаво и најубава игра ми е кошарка. Треба да дадеме кошови и добиваме награда. Не знам точно што ми пишува, дека не можам да ја видам моментално. Girls can change the world. Со братучед ми, со татко ми, со сестра ми, баба ми и тетка ми. Највеќе ми се допаѓаше, како се викаше? XO-то. Треба да имаш противник и имате X и кругче и после ги ставате на таблата. Да, многу сум задоволна, многу ми е интересно моментално и ќе дојдам пак. Јас се викам Теодоси Поповски и јас сум од Битола. Вака е купена. Што има на маичката? Има цветови. Има цветчиња. Да, смо цветчиња, има некои си срца овде. А многу ми се допаѓа код свирењето на пијано. Овде имав многу забавно време со шутирање на кошок. Да, многу ми се допаѓа музиката. Не го знам Космонаутко. За жал. Сакам да го запознам Космонаутко. Јас се викам Бојана. Јас живеам во Црешево. И мене многу ми е убаво овде што си поминувам. Јас направив плетенки, се нашминкав и играв многу игри. Мене ми е околу трета година доаѓам и јас би дојдела пак. Видов дека е многу интересно. Многу ми беше убаво. Сакам да ги поздравам многу баба и дедо. Јас сум од населба Скопје, од Македонија. Па, све видов, имам уште девет препреки. Највеќе ми се свиеше шакот. Сакам многу да го поздравам татко ми. Јас се викам Луна Дарија Кочан. И јас се викам Суали. Живеам во Македонија и имам потекло од Турција. Тука видовме многу интересни игри. Тука видовме и многу интересни игри и многу насмевки. Нека ми држи, има студио. И ние сите играме во тоа студио и се вика Dance of United, затоа ги носиме мајците. И имавме и настап. Бевме многу, многу, многу души. Победуваме и имаме многу натпревари секоја недела или секој месец. Овде игравме хип-хоп. Групата се вика Шата. И денеска дојдовме тука за да сите да добијат насмевки од нас. Најдобро содржина, моментално не сум ги изиграла сите игри, ама најдобро беше разиграната шарена нешто тука. Играта. А мене ми беше баскетбол. Ги поздравувам сите и мојата фамилија. Исто. Го видовме шахот, ги видовме децата, игравме и така се. Што најмногу ти се допадна? Ми се допадна да ги видам сите девојки. Да ги види другарките. Да, имавме настап тука. Да. Од Карпош 4. Ние Карпош 4. Секоја година доаѓаме и не така добро. Ние игравме Шата, нашата хип-хоп хореографија. И игравме со инклузивната група, игравме зумба, така се вика. Играме заедно на Јас се викам Јоана Попарсовска. Јас се викам Ива Симоновска. И ние тука видовме дека има многу игри и многу беше забавно и ние тука настапувавме. И бевме, дури настапувавме, беше многу интересно. Бевме исто и многу деца и интересно да се играат тука игрите и на крајот колку беше, треба да ги собереме некако сите печати и за да добиеме некој подарок. Па, не беше лоша музиката. Се ти кажи нешто за музика. Па, музиката на нас ни се свиѓа, но може и на другите нема да им се свиѓа, но битно е на нас дека ни се свиѓа. Јас се викам Либерта. Од Куманово. Е, па ми се допаѓа овие игрите што играме и све и која игравме таму на сцена. Многу е важно за децата да се дружиме, да играме заедно и да. Сакам да поздравам целиот свет. Среќа на албански се вика gëzim. Ова јас го боев на слепо, а да го опишам, ова е едно како еден карактер од еден филм. Каруми. Јас се викам Стела Алексовска и од Дума Масова се од Скопје, Македонија. Па мене многу ми се налути се, човече, не знам зашто, ама многу ми беше интересна. Друго, стрела играв и тоа ми се свиѓаше многу и другите игри многу беа интересни. Јас сум дојдена со мајка ми и сестра им, ама со сестра ми, ама се сретнавме со на мајка ми другарката и нејзините деца. Да, многу ми се свиѓа и би дошла пак. Доаѓам од Скопје. Јас се викам Јана, се презивам Петровска. Ми е многу интересно тука. Тука доаѓам секоја година. Е, па мене најмногу ми се свиѓаше кога боев со темперли. И исто видов како кочарка големо налути се, човече. Исто видов како си ги четкаат забите. Има како некое човече и некои букви. Пишува Гуши Пакс. Сите, тоа значи дека сите тука треба да се гушнеме и да се бациме. Јас многу сакам да поздравам Галена и следната година дека ќе дојдеме пак заедно. Размисли, не брзо. Шо има ти интересно? Ќе те слушнам. Јас сум Галена Атанасковска, доаѓам од Скопје, од село Бардовци. На мене ми беше најинтересно кошарка која играв. Таа другарка ми се вика Јана и со нејзи игравме кошарка. Овој печат е за деца со аутизам. Рачиња, срциња, очиња. Тоа. Ние во училиште имаме другарче Мате што има аутизам и многу го поздравуваме. Јас се викам Дамјан. Шо имаш овде? Срциња. Кој ги црташе, раскажи ми. Па едни тетки. И они ти го нацртаа? Да. Што ти рекоа, миење јок? А? Што ти рекоа, да не се мешаш? Да. Ја бев негде таму. Јас се викам Емили, од Македонија. Боењето. Сакам многу да бојам. Мајка ми ја направи. Скопје, Гора се вика. Што? Ај, повеќе за цртање. Недо, Штедо и тоа. А? Јас кога ќе пораснам, сакам да бидам пејач. Од Вотола дојдувам. Од Вотола и стигнувам. Овде се стигнувам со тоа. Се викам Мија. Видов. Падни ми. Падни ми. Како црта мечката, ја виде таа цртата? Ми даде балонче. Кој ти даде балонче? Со мама, со татко и со мама. Плус да сеа. Дедо и баба. Сега ме Кинка. Јас се викам Сара, доаѓам од Скопје. Која да се? Од Кисела Вода. А јас видов тоа таму за баскетот. А таму боевме нешто за буквите и се четкав заби. Јас бев минатиот викенд во Охрид. Убаво си поминав. Јас имам другарче од аутизам, се вика Коки, многу сака да се гушка. Кажи ми ти како се викаш? Габриел! Бушева азбука ќе купам за нас, играчките. Икс точка и замавање стрела и замавање кошови. Како се вика? Не стомакот, Гарфилд, кажи. И како се вика? Гарфилд. Ќе дојдам. Да. Мама, има такво авионче. Треба магија за да те освојам, ти ќе бидеш моја, само што те помнам. Ќе ми треба магија да те освојам. Ти ќе бидеш моја, само што те помнам. Мене ми се допадна кошарката. Тие се играчки од детски. Јас сум Марија Блажевска и доаѓам од Скопје, населба Ѓорче Петров. Јас сум Горјана Демишковска од Скопје, од Горно Лисиче. Ангажирани сме од училиште, учиме во медицинско, тоест во Доктор Панче Караѓозов, и сме волонтери на денешниов настан, искрено баш ми се допаѓа. Да, се согласувам. Па, генерално се задоволни, интересно им е многу. И не знам, мислам дека баш убаво си поминуваат. Ја мислам дека сепак има некои попречености во развојот, но сепак се исто како сите ние другите деца и нема потреба да се гледаат разликите и да се одделуваат децата од нас, сепак ги имаат истите способности, може малку со попречености, но сепак и тие се исто деца како нас. И искрено мислам дека секој заслужува место на светов и дека секој се добредојден секаде. Па искрено мене многу ми се допаѓа, баш убаво организирано. И секого по нешто има. Да, за секој што сака. Искрено, јас сум многу задоволна од целава организација, бидејќи јас не очекував да има волку многу компании вклучени во оваа сета работа. Искрено, не се штеди на организацијата, туку од срце е дадено се и мислам дека се и они, но и сите ние околу сме многу среќни што се дел од ова, бидејќи сепак без тие компании нема да биде цела организација. Сепак и они имаат многу голема улога и многу голем дел од организацијата за успешно реализирање. Јас сум Онизем и доаѓам од Скопје. Сум видела козја патека и сум видела планина убаво со полно снегој. ЛБ Алони. Сум видела деца како играат со топка. Сум видела високи и ниски луѓе. Здраво, јас сум Надја. Јас сум Калина. Ние бевме вклучени во волонтерство во одделот за фитнес. И им помагавме на дечињата да се движат, да прерипуваат некои чуњеви и така. Требаше најпрво да им објасниме кои предизвици треба да ги поминат и потоа сите беа многу задоволни од работата. И родителите беа многу љубезни и не прашуваа ако нешто не е јасно. Да, имавме присутни деца, не беше ништо комплицирано, стварно беа радосни и многу убаво да се работи со такви деца, затоа што сепак на сите им треба помош и треба внимание да се посвети. Во нашиот оддел дојдоа деца со аутизам, со кои што имавме малце повеќе предизвици, ама сепак сите можеа и беа способни да ги изведат работите. Да, и пристапот ни беше исто со сите деца без разлика на никој. Они се чувствуваа среќни, сите беа насмеани и беа весели. Мислам дека направивме да се осеќаат прифатено. Исто така би напоменала дека освен овде во моето основно училиште учев 9 години со детенце со аутизам и морам да напоменам дека сите се многу прифатени и треба да им се посвети вниманието што и тие исто сакаат да играат, да се дружат. Здраво. Јас се викам Аника. Јас Тара. Игравме баскет таму. Игравме на лути се човече таму. Од Македонија. Од Македонија. Весели цветови. Весели цветови, Перуника. Многу ги поздравуваме. Ели и Елен. Ели и Елен. Учителки. Учителки. Дај се намоливме, ние. Јас се викам Матеј. Пушти го микрофонот, не те слушаме. Ќе полнам 4 години, уште малку ќе полнам 5, да ви раскажам една приказна. Волкот и трите прасиња. Ајде, волкот и трите прасиња. Слушаме. Шо праеле тие? Беше еден ден, во едно село се живеа три прасиња. Едното одговори: „Ја ќе правам куќичка од слама, ја ќе правам куќичка од гранки, ја ќе правам куќичка од цигли.“ И се направи куќичка и потоа да се стигнал еден волк и им ги видел куќичките, им чукна: „Чук, чук, кој е?“ „Јас сум волкот.“ „Не ти отвараме.“ И тој ја дувна. Потоа отиде од куќичката од гранки, па таму дојде волкот и чук, чук, кој е? „Јас сум волкот.“ „Не ти отвараме.“ И викна: „Ќе дувнам.“ И отиде од куќичката од куќата кај циган. И таму дошол волкот и вика на чук, чук, кој е? Јас сум волкот. И вика: не те тварнаме, ќе дувнам. Ама не можел да ја дувне. Дува, дува, ама не може. Го виде очакот, се качи на кровот и се пикна во очакот и му запачеше прасињата, взела вода и тој се паднал и се избегал волкот. Јас се викам Ева Јосифовска, имам 7 години. Од кај доаѓаш? Од Ново Лисиче. Се допадна. Видов дека има налути се човече, има кошарка, има вежби, има за цртање, закачување, вежби. Многу ми се допадна играта кошарка. Јас се викам Марија, јас сум од Аеродром. Има многу игри овде. Опиши ми ги кои се. Како можеш да црташ, да играш налути се човече и други работи. Втора, пет, групата со бело игравме Оро. Блаже Коневски. Наставничката кажа пред некој ден да носиме бело за женските, а машките бело со шорце или панталони. Јас сакам да го поздравам татко ми. Јас се викам Кан и доаѓам од Аеродром. Ми се допаѓа најмногу таа со цртање. Ија, ија. Ај, кажи ми што све виде, што ти беше интересно. Нешто така. Налути се човече, кошарка. Не, па, тие кошки се игра. Јас сум нацртав ова. Ние денеска многу убаво поминуваме во градски парк. И ако гледате ова на YouTube, пропуштивте што не дојдовте. Ја добро си поминав, има многу игри, беше интересно, игравме со топче, фрлавме обрачи, игравме тоа како боли. Денес ние во градски парк многу убаво си поминавме, дека имаше исто многу игри и многу интересно беше. И Ја имам едно дете од кај мене од школа, што се вика Авел, во Васил Главинов училиштето, што никој неќе да се дружи со него освен ја. Сите го игнорираат, сите му се смеат, само ја играм со него. Ако некој му се смее, цело време ја им викам на нив да не се смеат, дека не е битно, дека има проблем. Да, тоа е многу. Па, добро е да ги дружиме, да не ги оставаме така, да може да си играат. Исто така треба и да ги дружиме, а во моето одделение детето Авел, што има аутизам, најсреќен е кога играме фудбал ја и он заедно. Кај нас во клас немаме дете со аутизам, он имаше аутизам, ама за жал он почина и ние кога почина, кога дознавме, сите бевме тажни и плачавме. Денес во градскиот парк многу убаво поминавме, имаше многу активности, многу, многу луѓе и многу беше интересно. Јас се викам Дамјан. Кошарка. Јас се викам Јана и доаѓам, мислам, живеев у Велес, а сега живеам у Скопје. Да, истата река тече низ двата града. Па, овдека имаше многу интересни игри, имаше фудбал, имаше да играме на лути се човече, имаше да цртаме и многу интересни работи. Мене ми се допадна цртањето. Па, не нацртав нешто конкретно, боев само, ама многу ми беше интересно. Јас учам во Димо Хаџидимов, јас сум пето оделение. Во моето оделение има едно дете со посебни потреби. И ние многу добро се однесуваме спрема тоа дете, му помагаме, кога нешто не му е јасно, кога помошничката не е тука, ние му помагаме. Тоа дете се вика Јован, а него го прави радосен кога сме сите околу него, кога си играме заедно. Здраво, јас се викам Бојан. Фудбал, на љути се човече, цртање, кошарка. Планирам да дојдам повторно. Исто беше интересно дека имаше многу играорци, многу деца, луѓе пеа и така. Исто така, само да ви кажам, пропуштивте и многу убава музика. И, бра, добро. И пропуштивте многу убави игри, на пример, фудбал, монопол и така натаму. Многу интересни работи пропуштивте.